Во болниците и други здравствени центри во државата до крајот на годината ќе има 600 нови вработувања, потврди денес министерот за здравство Фатмир Меджити. Значи, ние побаравме и бараме цело време и од владата и од Министерството за финансии да има повеќе вработувања во здравството низ цела Македонија, зашто, како што си знаеме сите, има дефицит на кадар и ние настојуваме на тоа и тоа мислам дека септември ќе знаеме точно отприлика колку вработувања нови, плюс овие што се со таа што ви кажав со договор веќе што работат, се затекнати во здравствените институции, ќе има уште нови вработувања. Колку најавените вработувања ќе бидат одобрени на Клиничка болница Штип? Очекувам најмалку уште 15 нови вработувања во Клиничка болница Штип, за кои огласите најверојатно ќе бидат објавени во текот на октомври. Со претходно примените 16, состојбата ќе се подобри, иако сѐ уште кадар недостасува. Изјави директорот на Клиничката болница Штип Ален Георгиев. Во однос на проблемот со приватните специјализанти и нивното вработување, Меджити е со следниот став. И ја, значи, и тоа беше иницијатива од кабинетот, од мене, за тие специјализанти утре да не одат од држава како готов кадар и да немат никаква обврска и одговорност кон државата и кон Министерството за здравство, ние настојувавме за да изнајдеме решение за нив, за тие да бидат вработени таму каде што е потребно. Во врска со специјализантите, односно должината на нивната обврска да останат во државата по специјализацијата, Меджити изјави. Мислам дека 5 години е малку и ќе барам лично како министер овој рок малце да биде подолг. Еве, пример, ако е 5, да се качи на 10 години,